Ковид статистиките во Македонија ги бележат најцрните рекорди од почетокот на епидемијата. Со бројот на ново заразени и починати неколку недели наназад, земјава е на врвот помеѓу европските земји. Со оглед на престојните празници, дел од граѓаните стравуваат од уште поголем замав на опасниот вирус, но сепак стравот не е присутен кај сите граѓани. Голем дел од нив размислуваат да не си го скратат задоволството и уживањето со пријателите за новогодишните празници. До крајот на годината има повеќе од две недели, а социјалните мрежи се преплавени со објави и барања, претежно од помладата популација, за изнајмување на викендици за Нова година. Да не има некој што изнајмува викендица за Нова година за 8 до 10 души за две до три вечери? Или познавате некој што изнајмува? Дали издава некој стан или место за дочек на Нова година? Најмногу 10 до 12 души и да е местото некаде во Скопје. Во МВР знаат за овој тренд, велат дека според препораките на комисијата ќе направат проценка за ризик. Повозрасната популација новогодишните празници планира да ги помине во домашна атмосфера. Па дома, да. Малце да ги препоракиве да ги почитуваме. Дома, дома. Помладите ќе одат некаде на страна? Помладите и тие дома си се, сите посебно. Опасно. Така работа. Треба да се внимава, многу треба да се внимава со, не е играчка ова. Од туристичките агенции пак велат дека има заинтересираност главно од помладата популација, како за домашните туристички центри, така и за атрактивните локации надвор од Македонија. Најбарани од соседството се ски центрите во соседна Србија, а речиси иста е и побарувачката за прослава на Нова година во Турција. Оваа година, иако е со послаб интензитет, сепак како што почна месец декември, голем е интересот за патувања. Најповеќе граѓаните бараат низ Македонија, тоа се зимските центри, Крушево, Маврово, Берово, Пониква, Пелистер и други, додека исто така интересот, поготово кај помладата публика, е за странство, поточно Србија, Турција, каде што се патува без ПЦР тест. Во цената горе-доле нема некоја преголема разлика, дури поради цела ситуација голем дел од нашите партнери сместување имаат стајно пониски цени. Во домашните туристички центри цените за Нова година се движат од 50 евра по ноќ, а за речиси идентични цени од 50 до 90 евра се продава целосен аранжман по ноќ во странство.